И какво сте? Добре дойдохте в новото видео. Днес ще снимаме Brawl Stars. Тук е с мен моят брат Туче Даниел. И моят брат Яне. Здраво. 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 И днес имаме... Би. Би го отваряне. Нямаме ми го отваряне, но имаме би го отваряне. Пошо предходно бе айто. Би. Овде имаме едно. Горе. Дай следно ни е сту. Овде 16 имаме. Да, хайде, мегабокс, ја и Данијо са ќе отвараме мегабокс, пошто ја не сите мегабоксови сакат тој да ги отвараме. Не, има за сите тројци, има за сите тројца мегабокс, сите ќе отвараме. А ја отвари ти, Данијо, прв. Ова е горе, ја не ќе отвори. Отвори ти прв, Данијо, мегабокс. Мегабокс, ова е горе? Не, ова е тук. Понека? Е, дајте ми. Имат, имат. Не, не имат. Шест требата се. Брзо, брзо отвори, ако че не имат. Кај знаеш дека не имат? Не имат. И бокс. Друго. Прво фрибоксајте, отворајте. Гемојте, гемојте. Овие каде ги стави имаме. Гемојте за миге. Овие 100 и оние други каде ги стави имаме. Че видиме, тој што ќе добиеме на него. 300 има ли? А ја ше четвора. Ти ја не битбокс отвори. Не, не, битбокс, битбокс, па после ќе видиме. На крај ме га боксуйте. Што збориш ме? Ми да е брауле? Не. Ја сега да ја отворим. Ти се пупна среќа, тај да не оти. Отвори го. Браулере. Браулере, точно за браулер имаш денари. Имат, имат. Точно за браулер. Што? 38 денари нема браулер. Ништо. What the fuck? Ај сега, Јане. Тој би тоа битбоксе. Мајо, голем ја. Ќе го отворим сега. Ја сега се. Да го отвора битбоксот. Битбоксес. Хопа, ништо, ја би га. Ај сега, Јане. Ајде. Ај сам да миш како брави да ја че да ја уов. Видов ја не. Дај. Колку пари. Пак исто. Егор имаш еден битбокс. Овие оставај ги нама на овијан браулер. Не на бин, тука на една другана. Кој бе? Игаре битбокс. Со нормално, ништо нема да добиеме. На кој бе? На овијан браулер. Ови. Абе, на него. Па? На него 200 ќе ставиме, 100 на бит ќе ставиме. Добро, стај 200 на ова. Ајде, стај, 100. 200 ќе стај, на него на бит 100. Кај веќе бе? Долго, долго. Ушто долго? Да. Нормално бе? Долго, долго. Ете. Ете, 200 ќе стај на бит. И крени ја до 6, ако можеш. Каде би? Ете. Сигурно не да. И сега крени ја, ако можеш до 6. Сега апгрейд ќе правиме. До 6. Појче, 7 не. Толку, нема појче. Добре, ај се на другана. Ете, горе. Не! 406. Да, да, да. Ама, геджите се отвори. Ако, че мојме земаме на изини од геджите. Добре, апгрейд. Но че вака нема да ми паѓа од геджите. Апгрейд. Ете, и тоа е тоа за ово видео, доколку ви се свидеш, оставете лайк, субскрайб, попучите све нотификација, запратете на Инстаграм, на ТикТок и чао!